Е, баш пред некој ден се шетам на плоштад и вака од спротива го гледам овој, овој новинаров со големиот стомак, што носи мајци Македонија до Гренланд. А има уште една мајца ги менја. На неа пишуе, вчера у Брисел јадев купус кисел. И иде така сретен из плоштад, го испрчил тоа стомакот, и ја му викам, а, викам, знам зашо си весел, си се подмачкал ти со кинеска маст. А он крева рука вака и ми вика, Мирка ми ја даде. И така, ја, он и таа Мирка решивме да основаме Сдружение на обожаватели на кинеска маст. И толку му се допадна идејава на овој новинаров, што рече емисија ќе направи ако треба.